Топ тема, добро вечер. Понизност, сочувство и посветеност на социјалната правда. 12 години на чело на Римо-католичката црква, обележани со посветеност на социјалната правда, инклузивност и грижа за животната средина. Папа на народот, адвокат на сиромашните и ранливите групи. Тоа се дел од оценките за оставштината на папата Франциск, кој почина вчера утрото на 88 години. Тој е првиот папа што ја посети Македонија во 2019 година и од тука доволен повод вечерва да се подсетиме на тие моменти, на причините за неговата голема популарност, но и неговото значење и значењето на неговата мисија и за христијанскиот свет воопшто. Добро вечер во Топ тема за мојот колега Бранко Георгиевски. Добро вечер. Добро вечер и добре дојдовте. И Даријан Сотировски, поранешен претседател на Комисијата за односи со верските заедници. За почеток, последниот рапорт за она што се случува во Ватикан, прилог на колегата Сашко Димовски. Мозочен удар, пад во кома и неповратен застој на работата на срцето. Ова се причините за смртта на папата Франциск, што ги објави Ватикан. 5 недели претходно тој мина во болница поради лекување од пневмонија. Веста за неговата смрт беше дочекана со изненадување, со оглед дека во неделата се појави на плоштадот Свети Петар и од Папа мобилот ги отпоздрави 35.000 на собрани луѓе со великденски благослов. Светот е во тага. Светските лидери без исклучок се простуваат со папата Франциск. Знамињата на институциите се на половина копје. Кардиналите веќе пристигнуваат во Ватикан на состанок за планирање на погребот и сложените ритуали што предстојат за одбележување на крајна служба на еден папа и избор на негов наследник. È stato un papa che non ha cambiato strada quando si trattava di sporcarsi di fango. E amava ripetere che l'unica volta che è permesso di guardare una persona dall'alto in basso è quando, per aiutarla a rialzarsi, la si sta sollevando da terra. Poveri e migranti sono stati per lui il sacramento di Gesù. Папата Франциск, првиот латиноамерикански понтив во историјата, го шармираше светот со својот скромен стил и грижа за сиромашните. Ќе остане запаметен како човек од народот и за народот, но и како папа кој никогаш не се врати во родната Аргентина по изборот во Ватикан во 2013 година. Sì, sono molto addolorato, è un'ora molto grave per la Chiesa e per tutti noi fedeli, di persone che l'abbiamo veramente amato, un grande Papa. E sono qui soprattutto per rendere grazie a Dio per avercelo donato, per averci donato questo pontificato, questa persona innanzitutto, un grande uomo, un uomo di popolo, un papa di popolo, un papa che ha saputo vivere il Vangelo soprattutto rapportandosi con la gente. Un papa rivoluzionario, un papa forse diverso dagli altri, molto vicino ai più deboli, agli umili, e anche un uomo molto simpatico e carismatico, e quindi fa molta tristezza. Ватикан утрово објави први фотографии и видеоматеријали од телото на Франциск, кое е изложено во отворен ковчег за церемонијата потврда на смртта на папата, која траеше помалку од 1 час. Во тестаментот од 2022 година, тој реши да се откаже од традицијата на 3 ковчези, од храст, од чемпрес и од олово, а ковчегот по неговата смрт да биде едноставен и да не биде поставен високо, туку ниско меѓу верниците. Така ќе остане 3 дена, почнувајќи од утре, пошто ќе следува церемонијата на погреб во сабота на 26 април, на која е најавено присуство на делегации на држави и влади од целиот свет. Ќе следуваат 9 денови на жалост, а конклавата ќе се одржи во рок од најмногу 20 дена. Тогаш кардиналите ќе се затворат во Сикстинската капела, откаде нема да излезат, се додека име на еден кардинал не добие 2/3 од гласовите, а изборот на нов папа ќе биде објавен со бел чат. Тоа беше прилогот на колегата Сашко Димовски. Сотировски, рече си да нема
коментар во водечките светски медиуми во кои не се нагласува еден факт, а тоа е дека со упокојувањето на папата Франциск всушност завршува еден понтификат по многу нешта различен и специфичен од сите претходни. Зошто? Поради многу затоа. Најпрво дозволите уште еднаш, користејќи јавен простор, да ги комуницираме овие прашања со пошироката јавност, да изразам уште еднаш длабоко сочувство до католичката црква, незините верници, но и до сите христијани и други луѓе со добра волја, кои што се чувствуваат погодени од ова загуба, која е голема и на голема личност. Во однос на причините кои што го прават папата Франциск толку голем во очите и во срцата на луѓето, еве и ирскиот дневен весник кој што е најтиражен во една колумна утрово на новинарот Колинс вели: не можеме ни да замислиме било кој индивидуа во светот да му се даде истата можност да направи повеќе од колку што направи папата Франциск. Тоа е генералниот став, заклучок во сите гласила, но и во пошироката јавност, и мислам дека се должи на неговиот пристап до проблемите, до умешноста да се изберат вистинските зборови, но во вистинско време, не закаснето, не задоцнето, дури некогаш и пред времето кога е созреано истите да се отворат. Папата Франциск остава еден автентичен белег на ова време, а пазете, ова време не беше време на мирнодопски услови и на развој во светот. Ова е време кој што одбележа сериозни економски кризи, здравствени кризи, но и безбедносни кризи. Во екот на војните, кога големите сили си ги одмеруваат своите сили и кога обичниот човек е збунет од каде е поголемата опасност и кој е добриот, а кој е лошиот, и дали навистина страните се такви какви што сме убедени или не убедуваат дека се или не се, или се прави една јавна конфузија. Папата Франциск беше компасот, како што компасот како уред го покажува северот, тој секогаш го покажуваше мирот. И следејќи ги неговите заложби, неговите изјави, неговите насочувања, тој не се плашеше да оди сам против сите. И да се подсетиме и на последниот конфликт во појасот Газа, и претходно Украина, и претходно Судан, и претходно многу други места, тој секогаш навремено посочуваше дека час поскоро диалог за создавање мир значи заштита на многу животи. И еве да подсетам во таа смисла колку куршуми, колку преговарачки маси, колку успешни и неуспешни дипломатски напори се преземени и ништо не направи толку силен символизам и не испрати толку силна порака дека човечкиот живот не е живот на христијан, муслиман или евреин, туку на секој еден човек кога годинава на празникот на рождеството Христово, согласно оние обредни правила на католичката црква, малиот новороден Исус Христос беше положен во една голема марама со дизајн или типичен за Палестина. Тоа е папата Франциск. Тој умееше во малите работи да ги пренесе големите пораки кои што од темел баш и црквата и општеството ги менуваа и ни правеше тло на кое што често не сме навикнати да газиме. Георгијски, кој е вашиот впечаток? Вие како новинар ги следите црковните случувања, но она што е многу повеќе блиску до нашата црква, можеби. Меѓутоа, опште овој впечаток дека со некаков посебен пиетет сите се обраќаат сега, почнувајќи дури и верски лидери, па дури и политички лидери од целиот свет кои често пати биле во судар или се чувствувале дека се мета на пораките кои што ги испраќа папата. Апсолутно така. Знаете, кога папата Франциск стапи на тронот на Свети Петар, он со себе донесе една нова приказна. Знаете, кога се случуваат големи општествени промени, кога, например, имаме избори, кога едноставно доаѓаат нови личности на историската сцена,
Многу е важно тие да понудат една нова приказна. Токму тоа папата Франциско понуди како нова приказна во однос на тоа каков треба да биде еден поглавен на Римокатоличката црква, како еден духовник треба воопшто да биде, каква личност, каква е негова мисија. Не е прв пат ние на трон на некоја верска заедница голема да имаме духовник кој ги сака сиромашните, кој се бори за мир, кој знае да опонира на политичките лидери, кој се бори против војната. Тој им е нивно основа на нивната мисија. Имаме бројни примери на луѓе, духовници кои што го работеле истото тоа како и тој сега што го правеше. Но он едноставно се погоди еден многу специфичен момент во кој што се наоѓаше како самата католичка црква, така и светот воопшто, за што претходно Дарјан зборуваше. Неспорно е дека католичката црква е во една своевидна криза. Расте бројот на атеисти. Секоја година се случуваше некој голем скандал кој што беа засегнати на најневини детски суштества. Имаше корупција, Ватиканската банка постојано беше на тапет за најразлични проневери. Сето тоа се таложеше. Во светот имаме војни, имаме бран на мигранти, бран на бегалци, луѓе кои осиромашуваат. Едноставно, кога сите тие фактори ќе се сплотат, тогаш таа личност која стапува на тронот во Ватикан и која што го наследува еден папа кој што со својата појава не оставаше таква една, не влеваше така една емоција, надеж, мислам на Бенедикт 16, нели, кој беше сосема друг профил на личноста. Едноставно сите тие потреби беа соединети, собрани во личноста на папата Франциск. И мислам, он беше свесен на тоа и натаму го правеше едноставно она што неговата личност го бараше. Вие не можете да бидете таква личност ако навистина во својот карактер ги немате такви особини. Прочитав сатирски многуте коментари, еден кој што се осврнува на честитките кои што доаѓаат од светските, од сите светски, изразите на сочувство кои што доаѓаат од сите светски лидери. И во коментарот меѓу другото се вели веројатно многумина од нив кои вложуваат многу повеќе и пари и ресурси, би посакале да имаат барем 1% од неговата популарност, од популарноста на папата, тогаш би биле многу посигурни во своето владење и освојувањето на власт. Дали тие истите би се откажале барем од 1% од својата суета и его, па да се надеваат да заработат барем 1% од неговата популарност? И довербата која што ја заработил, довербата не ја добил со добивањето на должноста, со стапувањето на тронот. Тој довербата ја заработил. Бројни се неговите заложби, неговите гестови, средби, изјави, милиони дописи за различни прашања. Видете, пред нецел месец од денес испрати веднаш сочувство за нашата голема трагедија во Кочани, која што ден денес се уште не можеме да се повратиме. Пазете, многу политички организации, држави, со кои што негуваме и стратешки, и блиски, и секакви односи, таков гест не направија. Папата Франциск уште на почеток на својот мандат, мислите дека му било угодно на понтифот да клекне, да легне на земјата во Судан и да ги бакне чевлите на лидерот на опозицијата и позицијата и да се обиде да им демонстрира дека се откажува од своето его само за тие да се смират во интерес на луѓето на Судан? Сигурно дека не му било лесно и мило. Или да ги поминува безброј денови по затворите, да разговара со најсиромашните, оние на маргините. Мислите дека не му била тешко да собере храброст и да излезе пред своите колеги,
пред кардиналите, пред другите поглавари на различни цркви, но и други верски заедници и да одговара отворено. Мислите дека му било лесно да договори историска средба со рускиот патриарх во Хавана 2016-та или историскиот поклон на Христовиот гроб со Вселенскиот патриарх? Сигурно дека не му било лесно. Мислите дека му беше лесно кога има безброј обиди да оди во некој од православните цркви, а не бил примен од тамошните цркви? Не му било лесно. Но треба доследност и храброст. Затоа да се навратам на основната поента. Точно е дека денес многу светски лидери, но и не само светски, и регионални, еве имаме и во регионот такви, и локални домашни, ние 30 на години од нашата независност сме се нагледале такви личности полни со суета и его, кои што ценат дека моментот е да го искористат целосно и да го земат со себе. Но времето одминува. Еве и папата Франциск денес е минато, но останува нешто после него што ќе го надживее она што значи минливост, а тоа е тоа што ќе го направи како промена во впечатоците, во срцата на луѓето. Впрочем, сега во овие моменти многумина ја истакнуваат практично неговата прва порака која што беше, односно со која што го заврши својот говор кога седна на светиот стол, тоа беше молете се за мене, што се сметаше за нешто невообичаено. Па видете, еве, да си дозволам да споделам нели и лично искуство. Околу 10 средби сум имал со светиот отец папата Франциск и во нашите посети на Ватикан и при неговата посета тука. При секоја средба, секогаш кога завршуваше средбата, со секој еден присутен од нашите делегации, тој ги повторуваше многу убаво, многу топло, зборовите многу јасно. Не заборавајте да се молите за мене. На секој еден член на делегацијата. Не сум сигурен дека на папата Франциск му била потребна мојата, вашата или било чија молитва, кога целата црква е позади него, кога има, дури еве гледате денес и православните центри, сите се приклучуваат со молитви кон спас на душата на упокоениот папа. Не верувам, но тој со тоа покажуваше еднаквост. Тој е папа по должност, но тој е човек по постоење. Ѓорѓевски, знаеме колку е непробојна црквата, затворена во своите институционални зидини. Ги споменавте многуте скандали и сега тие се предмет на анализи колку се успеа, колку не, но како факти се бележат. На некој начин ставањето ред во Ватиканската црква, ревизија, отварање на Ватикан во известна смисла, може би не тоа што го направи Англиканската црква за жени свештеници, како што се бараше, меѓутоа за жените на голем дел од функциите во Ватикан. Колку тие мали чекори биле всушност или сега се чинат големи затоа што станува збор за една институција која многумина велат векови треба за да се промени нешто што е традиција или некаква конзервативна вредност, нешто што го чува јадрото на институцијата сама по себе, надвор од верниците. Токму така, како што рековте, Боби, мали чекори, така. Ако направите една анализа, такви анализи сега имаме цел бран врзано за она што го направи папата Франциск за овие 12 години, ќе се изненадите. Во која смисла? Една соговорничка што беше сега во прилогот од плоштадот во Рим, рече дека он беше револуционерен. Тоа подразбира дека тој човек направил некои несекојдневни, баш револуционерни чекори. Ако го погледнете, ако направите анализа што тој направи, ќе видите дека таму нема нешто револуционерно. Тој не воведе жени свештенички. Тој не ги благословува истополните бракови. Тој не направи некоја промена во однос на ватиканските финанси. Скандалите се расчистуваат, но прашање колку доволно.
Исто така мислам дека останува Добро, околу спорно скандалите имаше две-три серијали на одлуки кои што ги обврзаа свештениците на имаше многу. исто негова заложба околу повторна причест на луѓе што се разведени и повторно венчани, знаете. Таму нема одлуки, нема менување на ставот на доктринарниот пристап на католичката црква во однос на тоа. Он точно рече за хомосексуалците, за хомосексуалните бракови, кој сум јас да судам. Ајде, тоа беше една голема работа, но тоа само е една изјава која што не го смени конечниот однос, но покажа како он ги третира поинакви од себе. Имаше исто така и за атеистите, дека на Господ му се драги сите луѓе. Значи, кај него нема нешто револуционерно, но има серија на такви едни мали ситни чекори кои што значеа подобрување на односот и на состојбата во католичката црква, која што навистина беше разнишена со она што и се случуваше во натрешни редови. Тој на некој начин ја менуваше католичката црква во смисол дека свати дека таа треба да биде отворена за сите луѓе. Не треба да биде само отворена за верниците, за оние кои што се декларираат како такви, него за многу, и за атеисти, за хомосексуалци, за сите оние што се различни. Не во смисол сега да се возможува сега да ги благословуваат истополните бракови, но едноставно тие да почувствуваат дека во таа верска заедница имаат подкрепа од тој Господ кој што раководи со таа црква. А тоа е многу голем чекор. Значи, кога размислуваме за папата, за неговите повеќе слојни димензии што ги имаше, нели, почнувајќи од тоа, од грижата за сиромашните, па се до тоа како да се однесуваме кон различните од себе си, едноставно проявува таа дилема дали беше тој папа или човек. Ја мислам дека он многу повеќе беше човек облечен во папинска одора, отколку што само еден лидер на католичката црква. Значи, мислам дека тоа од самиот старт му беше целта и пораката таа молете се за мене, сепак сум јас човек кој што му треба подкрепа во она што наумил да го прави. Сотировски се нагласува тоа реформски ориентирано лидерство и како многу значајно прифаќање на прогресивните идеи од либералната теологија. Тај ќе напише, тоа беше причина за неговото реформаторство, но и тоа беше дел од неговата реформаторска мисија, но и причина за многу судири и внатре во црквата. Да, точно. Податоците кои што ми се познати говорат дека и внатре во црквата имаше неколку пола кои што на различен начин ги сваќаат прашањата на одредени догматски вистини, но и границите до каде може да се менуваат нештата. Мислам дека папата Франциск, иако во многу нешта оддава впечаток на една нова, напредна, либерална промена, сепак ги задржа изворите и традициите на црквата, но како што кажа веќе еднаш, на свој автентичен начин сепак ја расшири рамката во која што делува црквата. И кога зборуваме за либералноста, треба да знаеме дека нему му беше многу често упатувана критиката дека тој е социјалист, дури дека е комунист и дека се залага за такви промени во општеството, што секако не е точно. Ние борбата негова за социјална правда и за религиите... Таа се поистоветува дури и денеска со борба против капитализмот, што во некој... Така е. Дури имаме ние бројни изјави на значајни политички фигури кои што тоа јавно му го адресираа како забелешка, но тоа не е точно. Видете, идејата за социјална правда е пред се христијанска идеја, христијанска доктрина, тоа е чиста христијанска вера,
И по многу нештата ги надминува тие идеолошки поставки. Затоа сметам дека папата Франциск и направи одредени промени радикални. Еве, чин нам беше на 1 март годинава, ја постави за председател на Ватиканската администрација сестрата Рафаела Петрини, што е огромен чекор. Тоа е било незамисливо пред една, не камо ли пред 100 години во римската курија. Сепак и тоа не е веќе гест, тоа е одлука. Но ценам дека се напредни, особено заложбите и за животната средина, и за градењето братски односи со другите, со различните народи, култури, цивилизации. Доколку дозволите околу екологијата и за мигрантите, да. За мигрантите, знаете, со премиерот на Италија имаше пред многу кратко време отворен конфликт. Исто така со новата администрација. Затоа и се поистоветуваат и неговите ставови кога се поврзани со политичките случувања, дека тој има левичарски ставови наспроти напливот на десницата буквално на секаде сега и на европскиот континент и во САД. Така е. И левицата и десницата пребиваат во тежок популизам денес. Папата мислам дека е абстрахиран од тоа и се задржува на изворно христијанство. И тука, мислам, симнувам капа во секој поглед. Во однос на животната средина прави сериозен исчекор. И тука е она мерлива промена која што папата ја прави. Еве да земеме 2 години само по почетокот на неговиот понтификат. 2015 година, некаде пролетта, папата ја издава својата енциклика Лаудато Си, слава тебе, која се однесува на грижата за заедничкиот дом, мислејќи на животната средина, на планетата како наш единствен дом, кој што, доколку продолжиме вака, го губиме трајно и неповратно. Тамо отвара многу прашања значајни, многу интригантни, многу директно и многу и духовно, но и многу трезвено. Дури архиепископот Стефан во својата телеграма со сочувство до католичката црква го употребил зборот, беше човек кој што носеше трезвеност во односите. Мислам дека тоа е вистински збор, убаво употребен. Папата го отрезни светот со енцикликата Лаудато Си и веднаш во декември истата година 2015 да подсетиме дека се одржа Париската климатска конференција која што резултираше со подпишување на Парискиот договор, кој што ги задолжи сите членки, 195 подписнички има членки на Обединетите нации. И во тој дел беше активен. Особено активен учест. И нели после тоа имавме ние отстапување, па повторно пристапување на САД во климатскиот договор, беше тема релевантна, но тој во моментов сите големи држави, сите мали држави, сите се подписнички и тоа е во сила, но има сериозни мерливи резултати тој до сега направено и останува како висока агенда. Тука, доколку дозволите, мене ми представува особена чест. Ние соработувавме во времето на мојот мандат во комисијата со Ватиканската управа и обезбедивме согласност на македонски јазик да издадеме специјално издание на Лаудато Си, кое беше и промовирано, издадено тука, што е голема реткост. Во целиот регион само Македонија издаде енциклика на папата со ексклузивно авторско право пренесено и ценам дека треба да продолжиме ние, без разлика што папата денес не е жив. Лаудато Си има и второ издание, кое што е проширено во други сегменти на заштита на заедничкиот дом и треба да продолжиме да го приближиме тука. Ние направивме еден фоллоуап проект после тоа со представници на сите верски заедници во државата, контрибуираа со своји трудови за заштита на заедничкиот дом, планетата Земја, но и природата во Македонија. Ценам дека е многу современа, многу прогресивна идеја, секоја реченица таму ставена во Лаудато Си. Мораме на првата пауза за реклама, а потоа ќе се осврнеме на она што беа заложби за градење пред се на меѓурелигиски диалог, вклучително и она последна иницијатива за зближување, ако може така да се каже, на христијанството со повикот не како што е годинова, само кога ќе се поклопат календарите, но Великден да се слави секогаш на издатум. Кратка пауза за реклама. Ѓорѓевски, ако се
кога се набројуваат оние иницијативи за меѓурелигиски диалог, ги спомна Сотиревски, ја спомна Сотиревски средбата и со големиот тим. Она што е од условно од другата страна, кога е се во прашање источно православните христијански лидери, особено се нагласува средбата со патриархот Кирил. Кое е значењето? Да, тоа се случи 2016 година во Хавана, Куба, и стварно беше еден значаен настан само. Не само затоа што се сретна двајца лидери, туку воопшто затоа што таквите средби кои што се случуваат меѓу католиците и православните секогаш повлекуваат едно основно прашање: можно ли е помирување, можно ли е обединување? Навистина на светот му е потребно едно христијанско обединување. Последиците од тој раскол што се случил пред во 1954 година и ден денеска се големи така. Но оно што треба да радува е тоа што веќе се јавуваат заложби за помирување, се збори за тоа, таа тема е веќе ставена на отворен простор и се работи на тоа. Не е само Франциск тој што нешто почна да прави, и пред него имаме иницијативи, имаме средби меѓу Јован Павле II, мислам, со Вселенскиот патриархат и Нагора, мислам дека да. Сите тие средби беа во контекст на тоа христијанско помирување, но знаеме дека тоа никако да се случи. Отпори кон тоа има многу. Не треба да криеме, ја знам дека во редовите на православната црква и ден денеска имате силни групации кои што уште сметаат дека католиците се еретици, кои што треба да се покајат за оно што го направиле своевремено и така да се вратат во крилото на православното христијанство. Со такви ставови не можеме да тргнеме многу. Сите православни цркви нели нормално водат сметка да не предизвикуваат некои внатрешни бранувања, отцепувања од тие тврдокорни православци. Така да, таа средба меѓу Кирил, после имаме средби и со Вартоломеј, така, покажува дека папата Франциск беше подготвен да сериозно да работи на тој проект на христијанско зближување, ајде да кажеме обединување, мислам дека уште многу рано да се збори со таа терминологија, но за зближување, за манифестација на некое заедништво веќе слободно се зборува. Таа идеја е во етерот и навистина треба да се работи. И не случајно он во јануари годинава истапи со тој предлог за Великден да се слави на еден ист датум. Колку тоа беше иницијатива, барем од нешто да се почне. Да, барем да се почне од нешто, со оглед на тоа што навистина се случува Великден да сите да славиме на еден ист датум и навистина работа е календарска, не е некоја теолошка што ја засегнува, зафаќа доктрината на верата. Дури мислам дека во овој случај дека католичката црква ќе покажеше попусливост, бидејќи ќе требаше да се отстапи од начинот на кој што тие го пресметуваат Великден, така, ако не се лажам, ако добро сум пресметал. Така да, значи, од нивна страна се манифестираше една подготвеност, но, знаете, православните цркви многу бавно реагираат на се оно што доаѓа како предлог од католичката црква. Мислам дека има една доза на резервираност, доза на одбојност во редовите на православните цркви кога се работи за однос кон католичката црква. Како што реков претходно, дека една структура во православните редови и натаму ги смета за еретици, дека тие се верата не е вистинска и дека тие треба да се покајат за оно што го направил. Имајќи предвид што се случува и внатре меѓу православните цркви, веројатно уште потешко ќе биде, бидејќи не може да се воспостави диалогот внатре, па
Има тој сомнеж, таа недоверба, особено по големите православни цркви како што е руската и некој друг, дека оно што го прави католичка црква како зближување, како по таа наметка, дека се уствари работи за некое придобивање на православните цркви, тие да станат, хајде да кажеме тој збор, унијати, да ја прифатат власта на папата. Ке подсетам само, Македонската православна црква долго време беше на тапет заради своите добри односи со Ватикан и беше под постојан сомнеж од српската и од другите православни цркви, дека сме подготвени да прифатиме унијатство со цел да дојдеме до нашата автокефалност. И ние многу пати мораше да бевме во една незгодна ситуација, да се докажуваме или да се докажуваме, знаете, како тоа сега имате добри односи со Ватикан, одите честувате Свети Кирил и Методи секој мај таму, имате добри односи со Ватикан, вашите владици се школувале во Рим и така, и сето тоа повлекуваше сомнеж, една и недоверба дека сме подготвени да прифатиме власт на римскиот бискуп за возраст да добиеме црковна самостојност. Впрочем, и ние во наши редови, народни редови, имаме структури кои што се источни православци, меѓутоа кои што ја прифаќаат власта на папата. Знаеме сами дека постои таа категорија, но овде се работеше за цела црква и еве, фала му на Бога, оно што се случи веќе ги демантира таквите сомневања дека сме биле подготвени за да прифатиме такво нешто, но сомнеж останува, особено за оно што го прави Ватикан сега на други простори во Украина или во некаде друго. Сотирски, колку ова последна иницијатива може да продолжи во мандатот во ерата на следниот папа, бидејќи впрочем станува збор за дебата која што ние некогаш се обидуваме да ја отвориме од многу практични причини, но не успеваме. Еве и ние самите како општество и доволно да ја аргументираме или да најдеме воопшто простор за дебата со нашите верски лидери околу таа тема. На екуменизам, нели, екуменски диалог. Еве јас лично исповедам православно христијанство, но добро сум запознаен кои се вистинските суштински разлики на православната и на католичката црква. И апсолутно немам ништо против екуменскиот диалог и соработка и приближувањето преку диалог онаму каде што тоа е можно. И ценам дека тоа е навистина позитивна работа. И никој не треба да има сомнежи дека тоа е вистинскиот пат по кој што треба да оди секој христијанин. Еве и не се тука само овие две цркви. Има многу деноминации, многу други цркви кои што исто така треба да соработуваат, бидејќи сите се основани за да постојат и да го слават истиот Бог и да ги спасуваат своите луѓе на ист начин. Сега, колку може да продолжат овие иницијативи, и не јас верувам дека ќе продолжат, тие произлегуваат уште од Вториот Ватикански консил. Мислам дека тие се навлезени во доктрината на Светиот престол и дека ќе продолжат и понатаму, бидејќи Ватикан е поставен отворено према другите цркви во однос на православната екумена. Исто екуменскиот диалог во онаа мера во која што успеал и постои, треба да бидеме благодарни на постоењето на отворени личности, како поглаварите еве на Македонската православна црква, сите до сега, на патриархот на Вселенскиот престол Вартоломеј, кој исто така е препознан како близок собрат, сотрудник на папата Франциск. Еве го спомнавме Московскиот патриарх, исто така во таа насока. И многу е значено за да продолжи еден диалог и соработка, да видиме од двете страни дали ќе постои волја. Сега имаме ни упразнето место од едната страна, но сите сме со минлив век и треба да видиме дали од другава страна ќе продолжи барем ова ниво на заинтересираност. Се надам дека нема тоа да опадне во иднина. Еве ние во однос на иницијативата за одбележување на
Христовото воскресение на ист датум, имавме цркви кои што со синодско соопштение се прогласија став дека имаат резерви по тоа, се додека се православен не се случи собор, а знаеме дека до сегашните обиди да се случи не се реализира, односно пропаднаа во вода поради таа поларизираност и поделеност внатре во православниот свет. Пред да преминеме на посетата на Македонија, што всушност можеби беше и еден дел од таа специфика, да се биде таму каде што некој најмалку очекува. Впрочем, тоа е Македонија, земја која што има многу мала католичка заедница. Колку со овие мали потези за кои што претходно зборувавме, всушност се покажува дека не е секогаш се до овие институции кои што се по својата природа конзервативни и затворени сами во себе, туку и до личноста. Па еве да го преведеме и тоа и на наш терен, колку тоа покажа дека од човека зависи или од тој што е на одредена висока позиција во таа црковна хиерархија, дали црквата ќе биде институција сама за себе или ќе се доживува како нешто свое и блиско до народ. За се е така, и за црквата, но и за државата, и за сите општествени подрачја, области. Една свесна индивидуа може да освести цел колектив, свесен колектив прави развој. Еве ние во мала дигресија да направиме, но ќе биде убаво да се слушне ние во Македонија во политичката сфера. Доколку започнеме да имаме диалог и соработка вистинска, особено за важните прашања. И доколку сме унисони по одредени прашања. Така, да замислиме една паралела со православната екумена која е раздвоена, така, таква е нашата политика. Ќе бидеме веројатно во многу подобра положба да разговараме за соработка и за заедничко некакво придвижување со другите народи, со другите групи на држави, како што е Европската Унија, како што се нашите соседи, како што се подалечните држави. А ние, задоени од најмала возраст со суети и его, лесно ги квалификуваме и ги судиме другите и не развиваме облици на соработка, а вистината е дека секогаш е некаде на половина. Ниту едните се толку лоши, ниту другите се толку лоши. Затоа сме и таму кај што сме, така, тапкаме баш во место. Што ни недостига? Свесни индивидуи. Една, две, три. Колку повеќе, толку подобро. Да освестат малку поголема група на луѓе. Истото, да се навратиме сега, ценам дека Папата Франциск беше свесна индивидуа. Кажуваме во контекст на посетата на Македонија дека тука имаме мала католичка заедница. Да, тоа е точно. Но во исламските држави нема воопшто католичка заедница. Тој таму беше. Затоа што ако со овие држави условно кажано православни или со доминантно православно население заеднички ни е Исус Христос, христијанската религија, со муслиманските држави праотецот Авраам е заеднички како ист корен на Авраамовите религии, без разлика на сите длабоки разлики за кои што сме свесни. Доколку луѓето сакаат да соработуваат, народите, цивилизациите, тоа е можно, апсолутно тоа е можно. Видете и во Отоманската империја, и покрај асимилациите, и покрај репресиите, имало времења кога свесни луѓе водели империјата и давале религиски права, па и други човекови права на луѓето. Да, таму не стигнале до степен на напредок и жените да имаат право на глас или секој национално да може да се декларира што е, но во тој степен на развој имало и исклучоци во правилото. Апсолутно се должи на личноста на човекот кој што предводи. Јурески, колку мали потези може да покажат дека не мора да говориме сега само за католичката црква, туку и за нашата, дека не треба и не може да биде институција за себе, односно дека челните луѓе се впрочем тие кои што го ја прават перцепцијата или чувството на припадност и на взаемни врски. Апсолутно сте во право, Боби.
таа личност што ја води одредена институција, навистина се добива слика во јавност кои се примарни и првенствени задачи на таа институција. Како што реков на почетокот, потребно да тој лидер, тој водач да има таков карактер, да чувствува дека таа институција така треба да дише. Папата Франциск едноставно почувствувал дека на католичката црква и треба менување на односот и тој почнал да го прави, а олеснителна околност беше што тој така беше со сета своја душа. Ние, како реков и претходно, имаме бројни примери на такви духовни водачи кои што беа широко прифатени од обичните луѓе и кои што и ден денеска се чуваат како светилници, духовни и животни светилници. Ке спомнам само, многу често се зборува за српскиот патриарх Павле, него го нарекува светител кој чекори. Него сте можеле да го видите, да го сретнете во трамвај на улица како оди во патриаршија. Тој за себе не остави никакво материјално наследство. Бугарскиот, починатиот бугарски патриарх Неофит за себе остави само еден рачен часовник и една машина за пишување. Па и нашите поглавари беа многу скромни луѓе. Знам дека првиот наш архиепископ Доситеј своја плата ја даваше во добротворни цели, дека тогашниот архиепископ Гаврил живееше у едно скромно станче, не живееше во резиденција на што му следува на архиепископот, туку у едно мало станче и живееше од своја пензија, мала пензија која што ја примаше од просветно дело каде што претходно работел и добивал некој надомест. Мислам дека и дедо Михаил беше многу скромен во своите потреби. Значи, сите тие ликови остануваат како трајни спомени за тоа какви навистина треба да бидат духовни водачи. Нормално, а то треба нормално да се прелее како модел на однесување и на политичарите, на функционерите и на сите оние кои што нешто прават во Меѓутоа треба да се има нешто во себе, како што кога се разговаравме пред почетокот на емисијата, Даријан рече необично за еден папа ќе трне од својата резиденција пеш до руската амбасада во Рим да ја пренесе пораката, а не со конвој. Сакам тука да се подсетиме на дел од случувањата во 2019 година. Еднодневна посета на папата на Македонија, на која што веројатно несомнено ќе остане запишена во македонската историја како еден од значајните датуми. Папата Франциск е првиот поглавар на Римокатоличката црква која посетил Македонија. Посетата на 7 мај 2019 под мотото "Не плаши се мало стадо" имаше за цел да ја охрабри во верата малата, но жива македонска католичка заедница. Историската посета на папата на Македонија беше одраз на симпатиите на папата Франциск кон малите цркви на периферијата каква што е Македонската католичка црква. На светата миса која се одржа на плоштадот Македонија во Скопје, папата испрати пораки за љубов, мир и заедништво. Гладни сме, Господи, за братство, каде индиферентноста, дискредитирањето, клеветењето нема да ги наполнат нашите маси и нема да го заземат првото место во нашиот дом. На посетата по повод 25 годишнината од воспоставувањето дипломатски односи меѓу Македонија и Ватикан, папата Франциск порача да се следи делото на скопјанката мајка Тереза како пример за братството, милосрдието и сочувството меѓу луѓето. Токму Франциск како папа во 2016 година ја прогласи мајка Тереза за светица. Мисата се одржа под строги безбедносни мерки, а на плоштадот присуствуваа 15.000 верници со претходно обезбедени билети. Освен од земјава, посетата привлече и бројни верници од регионот, но и од светот дојдени одблиску да го видат или да го допрат првиот човек на католичката црква. То да смо сви браќа у Христу, не? Да не постои, да Христ не познае граница, не? Да сме сви браќа, и Хрвати, и Срби,
Семејството е главно, дека е тешко да се гледаат деца, работа, куќа, ама на крај на денот вика завршете го со мир. Доаѓа човек кој треба да го обедини светот. Во ова едно невреме, на вистина човекот сака да обие. И ни даде на нас македонците добра порака, да се обединиме. Прв пат сум тука, заедно дојдовме. Возбудени сме што ќе го видиме папата. Дојдовме само за да го видиме папата и си одиме веднаш потоа. Папата секогаш доаѓа да донесе мир, добра волја меѓу луѓето, духовен препород. Посетата на папата дојде во чувствителен момент, неполни 4 месеци по промената на името за која немаше политички консензус во обид за откочување на евроатлантските интеграции. Папата беше пречекан од председателот во заминување Ѓорѓе Иванов, кому му истекуваше вториот и последен мандат. На изборите одржани 2 дена предходно за нов председател беше избран Стево Пендаровски. Изјавите на државниот врв ја рефлектираа поделеноста во општеството. Вие доаѓате во време кога македонското општество е длабоко поделено, а македонската држава е тешко ранета поради прекршени ветувања, изневерени очекувања и разнишена доверба во меѓународната заедница. Деценејските блокади на нашиот европски пат доведоа до политички и морални кризи што го намалија нашиот духовен имунитет и ги еродира вистинските и трајните вредности. Јас верувам сите, пред се ние политичарите, но и вие, новинарите, медиумите, но и сите граѓани треба да учиме од мисијата која што секако папата ја шири по светот, а тоа е поголема верба помеѓу нас, да ги искорениме сите оние слабости или девијантни појави кои што се секојдневни, а продуцираат и такако многу непријатни ситуации, многу често и болни работи кај граѓаните по различни аспекти. Посетата на папата продолжи во спомен куќата на мајка Тереза, каде што се сретна со болни и маргинализирани граѓани и со представници на верските заедници, пошто со папа мобилот продолжи на плоштадот Македонија, каде што се одржа миса пред илјадниците верници и стотиците љубопитни граѓани. Да, секако настан за паметење. Вие учествувавте и во непосредните подготовки и она што прегледувајќи ги архивите, ми остана во сеќавање и колегата Срđan Стојанчев го цитираше мотото на посетата. Не плаши се мало стадо. Да, бев вклучен во организацијата. Веројатно кај нас немало поголем настан, кој што барал поголеми логистички вложувања и кадровски и секакви подруги. Добро се сеќавам на моментот кога нашиот бискуп Киро Стојанов ми се јави, замоли веднаш колку е можно побрзо да се видиме, затоа што нешто важно има добиено сознание и ме извести дека е прифатена поканата на државниот врв и уште вечерта направивме известување на државниот врв, веднаш почна координации и некаде по недела дена дојде првата делегација од Ватикан. Прва подготвителна средба имавме, ми се чини цел ден, поседивме и доста локации. Тоа беше период на политичка кохабитација, но и многу турбулентен политички период. Требаше навистина многу да се вложи за да сите на масата останеме на крајот единствени. Не се успеа докрај судејќи по ова подсетување на говорот на председателот, но тоа останува на секој поединечно кој ќе излезе од рамките на... Така, но не може да се жалиме за работите од кои ќе се случат. Ние треба навремено, затоа и пред малку кажав дека консензус и единство се гради многу предходно. Председателот Иванов во својот говор рефлектираше голем дел од граѓаните кои што мислат и чувствуваат, исто како што и председателот на владата рефлектира исто така дел од народот кој што чувствува. Тоа е одлика на поделено општество. Гласноговорие и различни убедувања. Не можам да земам за зло ниту на едните, ниту на другите. Тоа сме ние. Дека треба бидеме различни, тоа се согласувам. Сепак имаше и добри гестови при таа посета. Кога папата дојде во Вила Водно, председателската вила, таму беше нареден еден кордон за пречек на почесна гарда, а потоа и дел од државниот врв, но многу значајно.
и не се случило во нашата политичка, дипломатска или било каква друга пракса, на покана на председателот во заминување Иванов, тој лично го запозна папата и со председателот кој е новоизбран во доаѓање Пендаровски. Тие се тие гестови кои што сепак влеваат некаква надеж за некакво ниво на коректност. Тогаш имавме ние една целодневна агенда во еден ден, помина практично додека сме трепнале, а претходно месеци и месеци работевме за тоа. Мора да одиме на уште една пауза за реклама и потоа во завршница кои всушност беа пораките од таа посета. Еве Ѓорѓевски, речиси сме при крајот, во една минута колку ова беше значајна посета за Македонија и што е она што ќе остане во сеќавање, но ќе треба да им се пренесува и на младите и на генерациите понатаму, за да не остане само во архивите. Да. Навистина посетата беше значајна, ако например знаеме дека папата во текот на својот мандат не отиде во една Хрватска која што е најкатоличка земја, не отиде во Србија, посета што се договара десетина години, ако не и повеќе, дојде во една Македонија, една мала земја која што има бројни и надворешни и внатрешни проблеми, но дојде и донесе пораки на љубов, на ближување. Знам, многумина му замерија тогаш што он на свој начин го поддржа Преспанскиот договор и наше етаблирање во Европската Унија преку тој договор, знаеме каква се жртва ние дадовме за тоа и еве сега се покажува дека и тоа не е доволно, но сепак битно е што обично се зборува тоа дека кај што ќе отиде папата, таа држава навистина станува држава во вистинска смисла за зборот. Мислам, така малку се кажува во шега, но навистина значајно. Папа не доаѓа во некоја држава која што не заслужува да дојде таму. Останува тоа наследство, останува порака за една меѓуверска толеранција, потреба да комуницираме, да зборуваме за проблемите. Мене ме интересира како и ние натаму ќе го решава еден проблем што од време на време се појавува во нашите медиуми врзано со таа посета, а тоа е врзано со барањата кои што Ватикан ги поставил во однос на Македонија. Мислам тука на изградбата на споменикот на Мајка Тереза на главниот Скопски плоштад, на барањето спомен куќата на Мајка Тереза на улица Македонија да се користи како молитвен храм на католичката црква и таа да управува со него. И мислам дека имаше уште едно барање да се изгради светилиште посветено на Мајка Тереза. 6 години од таа посета во однос на тие барања што Ватикан ги стави на маса, мислам дека ништо не е направено, дека едноставно се ескивира да се изјасниме во однос на тоа, што на некој начин создава пак една меѓусебна недоверба. Знаете, ако вие не можете да прифатите тие барања, онда дајте да направиме некоја друга солуција. Сепак, ако споменикот навистина пречи на плоштадот, ако навистина е направен со некоја политичка интервенција без почитување на урбанистички стандарди, дај тогаш да се договориме за нешто друго. Ватикан има добра дипломатија, има начини како тоа да се менаџира. Сотировски, која би била пораката, еве и во контекст на она што го спомена и колегата Ѓорѓевски, голем символизам, голема чест за една мала земја со родна земја на една голема личност, Мајка Тереза. Колку еве извлековме некаква порака од сето тоа, бидејќи останува како некаква обврска и завет што сме го дале како држава, тоа што го спомена Ѓорѓевски. Испрати многу пораки и од теолошка природа, духовна, проповедничка и така натаму, но и национална за нас важни неколку пораки. Прво направи дистинкција целосна
помеѓу народите на Бугарија и на Македонија, нешто што тогаш нас не ни изгледаше како актуелна тема, бидејќи е тоа година две практично после потпишување на оној фамозен договор за добрососедство. После извесно време сваќаме дека таа изјава била дадена на време, бидејќи очигледно, нели, Софија понекогаш прави забуна во однос на истото. Исто така, во она многу позната изјава во самиот авион пред многу репортери од светот, кога кажува Македонија е колевката на христијанството во Европа. Тоа е вратата преку која христијанството влезе во Европа. Македонците како држава се млади и нови, но како народ се многу стари и се горди на своето наследство. Тие се горди што токму македонец го повикал светиот апостол Павле согласно Библијата да дојде да го проповеда христијанството, но и со тоа што ја дале светицата мајка Тереза, символот, нели, современиот символ на таа каритативна дејност на црквата. Така да мислам дека тоа во голема мера има значење. Зборовите на папата не се запишуваат само на едно место, тие се присутни. Дури во негово време имаме една придобивка, тоа беше малку пред посетата, кога екзархатот Струмичко-Скопски на католиците од Источен обред го подигна на ниво на епархија. Многу значајно, сега во интерес на времето нема да се задржам во детали, но исклучително со темелна важност е тоа. Во 2016 за време на посетата на председателот Иванов поставивме плоча во Базиликата Санта Марија Маджоре, каде што ќе почива папата Франциск на македонски јазик, во чест на светите браќа од благодарниот македонски народ, многу значајно. И исто така би сакал да кажам нешто што јавноста веројатно нема да слушне, но е многу значајно. Еден од поклоните на председателот на Македонија при посетите на Светиот престол е еден голем бронзен релјеф на кој е прикажан апостол Павле и македонецот. Тоа е еден израз присутен во црквите на фреските, како го повикува да дојде во Македонија, и е поклон на македонскиот председател при посетата на Светиот престол се наоѓаше изложен во апостолската палата, каде што ги пречекува сите делегации од светот, веднаш на главниот влез, од левата страна, практично е невозможно да го видите поради големината и почесното место кое му е дадено, и многу други придобивки. Ценам дека треба да се навраќаме и на оние други настани, и со младите средбата, и со богопосветените, и со сиромашните. За еден ден од многу аспекти со многу пораки. Тука мора да би сакал да додадам едно очекување. Па еве, времето ќе не мери. Сметам дека сите претпоставки се исполнети. Во сабота за време на погребната церемонија на папата Франциск да ни се повтори 2005 година и масата народ да повика Санто Субито, што би значило свет веднаш, како што е случајот со папата Јован Павле II, бидејќи во многу нешта е препознаен како свет човек од страна на верниците на католичката црква. Знаете, истото се случувало со Јован Павле II и покрај правилото канонизација како постапка да може да се отпочне по 5 години, тој е по 1 година беатифициран. Така да зборувавме вечерва за исклучително значајна личност. Ви благодарам што бевте вечерва дел од топ тема. Вам, почитувани, ви благодарам за вниманието. Останете со програмите на Телма.